Низ цела Индија се славеше кога премиерот Нарендра Моди го освети новиот храм изграден во чест на богот Рам во северниот индиски град Ајодја. बहुत अच्छा लग रहा है अंदर से। Многу ме радува. Поклоник сум на богот Рама. Рам Мандир е издигнат на место каде што пред три децении хинду толпи уништија џамија од 16-тиот век, за која хиндусите веруваат дека била изградена на родното место на богот Рам. Тоа предизвика големи нереди во независна Индија. Во 2019 година Врховниот суд им ја додели локацијата на хиндусите. Сега храмот се смета за нивна гордост. So it's happening after a Тоа се случува. Тоа е голем момент за секој од хинду верата, би рекол, за секој индиец. Моди отварањето на храмот го нарече историски настан. 22 जनवरी 2024 22 јануари 2024 не е датум напишан во календарот, тоа е зората на новата ера. Возбудата што храмот ја предизвика само неколку месеци пред националните избори ќе го зајакне имиџот на Моди, кој го користи верското чувство во државата со мнозинство од хинду верата. Партијата Бхаратија Джаната на Моди ја водеше кампањата за изградба на храмот. Mr. Modi will be seen as the deliverer of the Hindu temple for which there has been a Господинот Моди го доведе до завршница хинду храмот со кој се агитираше последните 40 години. Ова е многу важна компонента на политичката стратегија на партијата на Моди да се врати достоинството на хинду верата, знаејќи дека хиндусите во средновековната ера биле понижувани. Повеќето опозициски партии го обвинија дека религиозната церемонија ја претворил во политички проект и одбија да присуствуваат на отварањето на храмот. Беа покренати и прашања дали водечката улога на премиерот во таа верска церемонија за отворање на храмот ги поткопува секуларните принципи на Индија. Ideally, the focus of that function Идеално, фокусот на таа церемонија требаше да биде религиозна димензија. Но видовме не само во случајот Ајодја, туку и во други од не толку одамна, како владата трансформира кој било настан во собир што ќе донесе изборна поддршка на владеачката партија. Го совладале методот на презентирање на пораката. Таа порака ќе биде засилена со илјадници верници кои се подготвуваат да се упатат кон храмот. बहुत अच्छा लगा। Рам Мандир прави убаво да се чувствувам. Сите ќе одиме. Би рекол дека тоа е дестинација за сите. Трансформацијата на Ајодја во хинду центар за аџии со новоизградени патишта и аеродром ќе биде предност за Моди, кој ќе бара трет мандат на функцијата.